Евангелие според Матеј, 4-та глава. Тогаш Духот го одведе Исуса во пустината за да биде искушуван од ѓаволот. И откако постеше 40 дни и 40 ноќи, најпосле огладне. А кога пристапи до него, искушувачот му рече: „Ако си Син Божји, заповеда овие камења да станат лебови.“ А тој му одговори, рече: „Напишано е: Човек не живее само од леб, туку и од секој збор што излегува од устата на Бога.“ Тогаш ѓаволот го одведе во светиот град и го постави на стреата од храмот и му рече: „Ако си Син Божји, скокни долу, зашто напишано е: На ангелите свои ќе им заповеда за тебе да те запазат и на раце ќе те земат, за да не си ја сопнеш ногата од камен.“ А Исус му рече: „Напишано е исто така: Не искушувај го Господа, твојот Бог.“ Повторно ѓаволот го одведе на многу висока планина и му ги покажа сите царства на светот и нивната слава, и му рече: „Сето ова ќе ти го дадам, ако паднеш и ми се поклониш.“ Но Исус му рече: „Бегај од мене, Сатано, зашто е напишано: На Господа твојот Бог да му се поклонуваш и само нему да му служиш.“ Тогаш ѓаволот го остави и веднаш дојдоа ангели и му служеа. А кога Исус чу дека Јован е предаден, отиде во Галилеја. И кога го остави Назарет, дојде и се насели во Капернаум приморски, во пределите Завулонови и Нефталимови, за да се исполни реченото преку пророкот Исаија, кој вели: „Земјата Завулонова и земјата Нефталимова, на пат кон морето, отаде Јордан, е незнабожечка Галилеја. Народот што седеше во темнина виде голема светлина и на оние што седеа во пределот и во смртна сенка им изгреа светлина.“ Оттогаш Исус почна да проповеда и да говори: „Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно.“ И одејќи покрај Галилејското море ги виде двајцата браќа, Симон, наречен Петар, и брат му Андреј, како фрлат мрежа во морето, бидејќи беа рибари. И им рече: „Појдете по мене и јас ќе ве направам ловци на луѓе.“ И ете, тие веднаш ги оставија мрежите и тргнаа по него. И откако отиде оттаму, виде други двајца браќа, Јаков Заведеев и брат му Јован, и во кораб со Заведеј, таткото нивни, кои си ги крпеа мрежите свои, и нив ги повика. И тие веднаш го оставија коработ и татка си и тргнаа по него. И одеше Исус по цела Галилеја, поучувајќи по синагогите нивни, проповедајќи го Евангелието на Царството и лекувајќи секаква болест и немоќ кај народот. Па се разнесе глас за него по цела Сирија и ги доведоа кај него сите болни, нападнати од различни болести и страдања, обседнати од демони, месечари, фатени, а тој ги излекува. И по него одеше многу народ од Галилеја, Десетоградието, Ерусалим, Јудеја и отаде Јордан.